прифатен предлогот на владата, собранието ќе гласа за разрешување на Зврлевски. Половина од членството во СЈО, раководството на ВМРО-ДПМНЕ најавува ремонт. Таравари веќе ги нарача таблите. Клиничкиот центар со двојазични надписи. Димитров со позитивни сигнали, а Атина се надева дека ќе најдат заеднички јазик. Добро вечер, гледате информативен магазин на ТВ21. Советот на јавни обвинители денеска го прифати предлогот на владата за разрешување на државниот јавен обвинител Марко Зврлевски. Сега останува само собранието на Република Македонија да закаже седница на која ќе се расправа, а потоа и гласа предлогот за негово разрешување. Инаку, откако беше формирана новата влада, во својата прва изјава премиерот Зоран Заев побара оставка од Зврлевски. Мнозинството членови во Советот на јавните обвинители се согласија дека Марко Зврлевски неодговорно ја вршел функцијата. Повладениот предлог за негово разрешување се изјаснија позитивно. Уште денеска мислењето со кратко образложение ќе биде доставено до владата. Се изразив може во многу суперлатив за обвинителот, а иначе е добар обвинител. То повторно ќе кажам и било секој го дели тоа мислење и мислам дека и мнозинство членови на Советот дека како обвинител е добар. И нема нешто забелешка на неговата работа, освен, знаете, значи, кога се дава предлог се дава од владата за негово разрешување, Советот мора да се произнеси позитивно или негативно во рок од 15 дена. Ние тоа го направивме уште денес. Премиерот Зоран Заев, откако стапи на функцијата, виднаш побара оставка од Зврлевски, но откако тоа не се случи, владата започна процедура за негово разрешување. И за нов државен обвинител, владата ќе треба да прибави мислење од Советот на јавните обвинители, а негов личен став е тој да дојде од експертската фила. Е мој личен став да државниот јавен обвинител биде експерт, на кој што ќе му веруваат сите граѓани на Република Македонија. Не ние политичарите, не дури и вие новинарите, туку граѓаните на Република Македонија, во него да гледат експертска поставеност во заштита на уставот и законите на Република Македонија. Откако предлогот за разрешување ќе пристигне до собранието, се очекува да се закаже седницата на која како точка на дневен ред ќе се најде разрешувањето на Марко Зврлевски, за што се потребни 61 глас. Ако предлогот помине, Зврлевски ќе замине од функцијата 2 години пред истекот на мандатот. А речи си, половина од членовите на извршниот одбор на ВМРО-ДПМНЕ се вклучени на еден или друг начин во покренатите случаи од СЈО. Мандатот на високото партиско тело истекува следниот месец, а од партијата вела дека СЈО не може да влијае на тоа кој ќе остане член на извршниот одбор, а кој не. Се очекува новиот одбор да биде комбинација од сегашни и нови членови. ВМРО-ДПМНЕ го смета за продолжена рака на СДСМ, но членовите на партијата деновиве сепак се најчестите посетители на специјалното јавно обвинителство. Некои како сомничени, други да ги разгледаат доказите, скоро половина од извршниот одбор на ВМРО-ДПМНЕ се повикани во обвинителството. Но како и на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и на СЈО, на крајот од месецот му истекува мандатот. Дали ќе има реизбор на членовите од ова високо партиско тело кои се под истрага на СЈО, членот на раководството Антонио Милошовски вели дека зависи само од партијата, а не од СЈО. Имаме предлози кадровски кои ќе значат и континуитет на овој извршен комитет, но истовремено и квалитетно освежување што може да го подобри зголеми потенцијалот на нашата партија пред гласачите и пред нашето членство. СЈО е партиска испостава и политизирано обвинителство. И кога би се прашувало СЈО за ВМРО-ДПМНЕ, тогаш би имале негативен одговор во секој контекст. Дека ќе има внатрешни реформи во партијата, потврди и председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Тој во интервју деновиве навести нови имења во партијата, а за себе рече дека нема намера да се повлече. Ќе се преструктурираме во секој поглед и ќе бидеме одговорна и силна опозиција. Може да се очекува која брзо ќе се врати на власт. Немам намера да се повлекувам како победник на овие избори, како човек кој што доби доверувате од најголем број од граѓаните.
Освен промени во извршниот одбор, следниот месец се очекува да се формираат повеќе од 20 различни комисии во ВМРО-ДПМНЕ, во кои ќе членуваат луѓе од партијата, но и граѓани и приврзаници, изјави Милошовски. Според него СЈ од самиот почеток работи против членовите на ВМРО-ДПМНЕ, поради што изрази сомнеж дека членовите на другите политички партии не се сосема чисти. И нема да не зачуди воопшто, доколку и во следниве, 3, 4, 5 или 10 дена, СЈ повторно покренува обвиненија на политичка основа против истакнати политичари од ВМРО-ДПМНЕ, а истовремено нема ниту едно обвинение за политичарот Дуи, затоа што сите биле чесни, за политичарот СДСМ, или за Заев, или за Верушевски, затоа што сите биле чесни, или за било кој градоначалник, министер, функционер или бизнисмен близок до СДСМ и од Дуи. Тоа е најголемиот срам за СЈО како партизирано политичко обвинителство. Последниве денови СЈО ја засили работата, а до крајот на месецот најавува преку десетина нови обвиненија. За таа цел повика на сослушување голем број членови на ВМРО-ДПМНЕ и нивни соработници. Специјалната обвинителка Катица Јанева извести дека ќе има нови кривични пријави до 30 јуни, кога истекува рокот за покренување обвиненија на обвинителството, основано со политичка одлука меѓу главните партии во земјата во пржинскиот договор. Премиерот Зоран Заев денеска во специјалното јавно обвинителство даде исказ како сведок во предметот Таргет. Откако беше сослушан, рече дека му стои на располагање на обвинителот доколку има потреба да разјасни одредени детали. Исказ со него даде и екс-шефот на УБК Зоран Верушевски, кој потоа не сакаше да даде изјава за медиумите. Случајот Таргет, специјалното јавно обвинителство, го отвори лани, а се однесува на незаконско доследење на комуникациите во период од 2008 до 2015 година, деветмина поранешни и сегашни вработени во УБК се осумничени за злоупотреба на службената положба и незаконско прислушување. Аги Менухиу денеска потврди дека ја прифаќа позицијата заменик министр за внатрешни работи. Тој веднаш по насилствата во собранието на 27 април побара оставка од местото министр за внатрешни, но Дуи одново го враќа сега како втор човек во министерството на чело со Оливија Спасовски. Од морални причини, ден по упадот во собранието на 27 април, Аги Менухиу побара оставка од местото министер за внатрешни работи, поради неуспех на полицијата да действува на време и да го спречи насилството. Сакам да ве известам, бидејќи чувствувам морална одговорност за тоа што овие 4 месеци откако сум на чело на Министерството за внатрешни работи, не успеав да го отстранам политичкото влијание од раководните структури на МВР, затоа барам моја оставка, но ве убедувам дека ќе направам се за да се исполнат условите за трансфер на власта и ќе побарам законска и кривична одговорност и за раководните структури на МВР. Но вчера вечерта Дуи го врати Нухиу во МВР, односно како заменик на министерот Оливер Спасовски. За ТВ21 тој денеска не сакаше да ја дискутира одлуката на партијата, бидејќи беше на пат во телефонски разговор, само Кусо потврди дека ја прифатил функцијата. Откако собранието ќе ја заврши формалната постапка за новиот владин ешалон, Аги Менухиу рече дека ќе ги објасни своите идни чекори. За неговата работа како министер, забелешки имаше лидерот на ДРДП Азијадин Села, кој рече дека Нухиу како министер беше неуспешен. Јас не знам какви биле околностите, но секој пат може да се направи повеќе. Доколку еден министер за внатрешни работи не успее за целото време да собере барем 20 или 50 полицајци кои ќе го спречаа овој срам што се случи во собранието, тогаш сметам дека неговата работа е голем неуспех. Но Аги Менухиу оваа реакција ја нарекува констатација донесена на база на емоции. Села беше брутално претепан од демонстрантите на 27 април. Во среда се очекува собранието да го изгласа владиниот предлог. Иако се очекуваше, сепак денеска не беа назначени директори на УБК и БЈБ. Според сознанијата на ТВ21, овие позиции ќе им припаднат на кадри на СДСМ, нешто за што се согласни и од најголемиот коалиционен партнер ДУИ. Се очекуваше барем едно од овие места да им припадне на партиите од албанскиот политички блок.
Премиерот Зоран Заев денес по четврти пат го свика владиниот кабинет за да разговара за реформите и кадровските решенија. Иако на дневен ред на владата не беше именувањето на новите директори на Управата за безбедност и контрразузнавање и на Бирото за јавна безбедност, ТВ-21 дознава дека и со овие позиции ќе раководат кадри на СДСМ. Заев вели дека Зоран Верушевски е човек со адекватно искуство за да управува со УБК, сепак додава дека најдобро е да бидат назначени нови лица кои не се дел од прислушуваните материјали. Она што досега го знам, во она која што представува потреба од професионалност и експертност, и господинот Верушевски ги исполнува сите овие критериуми. Не сум единствен кој што сакам да размислувам за ова прашање. Мене ми е важно процесите кои што предстојат во реформите на УБК се многу важни, да оставам простор преку друго решение, а не господинот Верушевски кој што беше исто така како мене таргет на незаконското прислушкување и мета на нашата Република Македонија преку сите инструменти и механизми да биде поставена нова функција. Верувам дека ќе се изнајде решение од внатре, како експерт професионалец, кој што пред се за мене, но и за граѓаните на Република Македонија, ќе биде соодветна гаранција дека реформите во Управата за безбедност и контраразузнавање ќе бидат завршени успешно и да го доживеам денот да објавам за сите граѓани да кажам дека конечно во Република Македонија повеќе не се прислушкува. Тоа ми е важно. За вице-премиерот од редовите на ДУИ Бујар Османи не е важно која партија ќе раководи со оваа институција. Во една влада во која што постои договор за искрено партнерство не е многу важно која партија ќе управува со одредена институција. Сите треба да работиме во насока на реализирање на заедничката владина програма која што произлегува од програмите на политичките партии. Универзитетскиот професор Мерсел Билјали вели дека уставот предвидува адекватно вклучување на сите националности на раководни позиции, особено на албанците. Структурите кои ги представуваат албанците не се ангажираат во правец на ангажман на способен и интелигентен кадар кој е подготвен за таква работа, најмногу нудеа просечен или подпросечни луѓе кои беа послушници на партијата и тоа доведе до една ситуација што многу нешта станаа табу за албанците, иако уставот обврзува сите етнички заедници, особено албанците да бидат представени на соодветен начин. Поранешните директори Митко Чавков и Владимир Атанасов, кои беа кадар предложен од ВМРО-ДПМНЕ, во последно време беа мета на критики за насилствата на 27 април во собранието. Атанасовски беше критикуван и заради попречувањето на работата на СЈО, бидејќи не им дозволи пристап до системот за прислушување како и документацијата. Владата ја избра Магдалена Несторовска за државен секретар на МВР. Неофицијално се дознава дека за нов директор на Бирото за јавна безбедност ќе биде назначен Лазе Велковски, предложен од редовите на СДСМ, додека со Управата за безбедност и контраразузнавање ќе раководи Борче Петревски. Надписи на албански јазик ќе се постават низ скопските клиники. За ТВ-21 ова го потврди министерот за здравство Арбен Таравари, додавајќи дека тоа ќе се случи по стапувањето на сила на новиот закон за јазиците, кој што ја регулира пошироката употреба на албанскиот јазик. Ова е таблата на клиничкиот центар Мајка Тереза, која сега е на македонски и англиски јазик. Но пациентите албанци сметаа дека би било добро да има надписи на албански јазик за полесно да се ориентираат и информираат во големиот болнички центар. Утрово дојдоа двајца обрадучеди на посета, но не можеа да ме најдат. Ме побараа на телефон, чека кај главниот влез и јас им давав насоки каде треба да одат. Проблем е што нема надпис на албански јазик, затоа апелирам албанците да работат и да бараат повеќе. Овој пациент рече дека освен надписи потребни се и совети на албански јазик. Треба да биде и на албански јазик, бидејќи не можеме да се ориентираме. Напишеме само на македонски, понекогаш не разбираме кој е оделот каде што треба да одиме. Новиот министер за здравство, Арбен Таравари, најави дека наскоро ќе се спроведе употреба на албанскиот јазик низ целиот клинички центар во Скопје, каде што се упатуваат пациенти од цела Македонија. За таа цел, како што рече, издал наредба службите да действуваат. Уште минатата недела ја свикавме директорката на општата служба при клиничкиот центар и разговаравме. Верувам дека во најскоро време ќе се реши оваа работа и ќе се постава таблите напишани на албански, македонски и англиски јазик. И останатиот дел од таблите ќе биде на двата јазика. Не прецизирам за колку време, но релативно брзо ќе се реализира тоа.
Проектот Ало докторе, кој почна да се спроведува од септември 2014 година, исто така ќе стане двојазичен. Наскоро лекари кои зборуваат албански ќе можат да ги спроведат и упатуваат пациентите на нивниот мајчин јазик. Пред неколку месеци од клиничкиот центар изјавија дека ниту еден лекар албанец не конкурирал на отворениот конкурс за овој проект. Утре во Атина, шефот на македонската дипломатија Никола Димитров ќе се сретне со неговиот грчки колега Никос Коцијас. Ова е прва средба на министрот Димитров со Коцијас, која беше најавена пред неколку недели. Грчките медиуми пишуваат дека официјална Атина гледа позитивни сигнали од македонскиот државен врв, особено по вчерашните изјави дадени во Брисел. Но за сега Грција останува на своите црвени линии, барем тоа го соопшти пред неколку денови шефот на грчката дипломатија. Многу чести намери, мислам дека позитивни сигнали од шефот на македонската дипломатија Никола Димитров до грчките власти во пресрет на посетата на Атина препознаваат грчките медиуми. Министерот за надворешни работи во интервју за весникот Товима бара добра волја и од јужниот сосед за решавање на спорот со името. Тој смета дека трае многу долго и иако во суштина е билатерален, последиците од негово нерешавање може да ја стават во опасност регионалната стабилност. Република Македонија долго време беше во неизвестност чекајќи во чекалницата пред вратите на НАТО и Европската унија, кои беа заклучени поради наметнатото политичко исклучување. Спротивно од одлуката на меѓународниот суд во Хаг, тоа го отвори патот за кризата на демократијата во државата. Овие пораки Димитров ги дава само еден ден пред првата официјална средба со неговиот грчки колега Никос Коцијас во Атина и навраќањето на ова отворено прашање меѓу двете земји по неколку години. Весникот Катимерини оценува дека изјавата на Димитров за Financial Times создава позитивна атмосфера и очекувања дека може да се најде заеднички јазик со грчката страна. Според весникот во Атина постои задоволство од реториката на Димитров и Зоран Заев во споредба со онаа на претходниот премиер Никола Груевски. Сепак во Атина посочуваа дека за тоа има напредок во спорот за името, владата во Скопје треба да навлезе во суштината на преговорите. Дотогаш нема да има поместување на Атина од позицијата која имаше во 2008-та во Букурешт. Надежите на новите македонски власти дека е можно брзо вклучување на Македонија во НАТО деновиве одново запреа пред потребата од компромисно решение со јужниот сосед. На решение за името прифатливо за двете страни и на спроведување на реформи во земјава одново инсистираат високите представници на Европската унија и НАТО. Еврокомесарот Јоханес Хан по вчерашната средба со премиерот Зоран Заев истакна дека сега има нов импулс кој може да се искористи да се постигне компромис. I don't want to blame anybody because everybody. Не сакам да обвинам никого, бидејќи секој има свое гледиште на овој проблем, за кој може да се разговара од индивидуални национални интереси. Но на крајот, како што кажав, ние мора да работиме на решение. Тоа е нешто што регионот треба да го научи, да се најде компромис и истото така да се разговара во корист на компромис. Едно од главните ветувања во предизборната кампања, но и главна точка во новата владина програма на Заев е враќањето на патот кон Европа. Првиот чекор е добрососедската политика. Ако Македонија даде причина, градејќи дополнително пријателство со своите соседи, вклучително и со Грција, можеме да очекуваме дека ќе се створи во најмала рака поголем позитивен амбиент за разговарање и за ова чувствително прашање. Јас знам дека на мојата земја и треба подршка од соседите и треба подршка и од Грција. И заради тоа знам дека пријателите, граѓаните на Грција, преку владеачката партија и преку опозицијата, ќе водат грижа да ја помогнат на Македонија на својот пат кон интеграциите во Европската унија и на својот пат кон интеграциите во НАТО. За оваа цел македонскиот премиер најави дека прв колега од соседството со кој ќе се сретне ќе биде Бојко Борисов во Софија. На состанокот се очекува да стане збор за договорот за добрососедство меѓу Македонија и Бугарија. По првата официјална посета во Брисел на премиерот Зоран Заев со високи функционери на Европската унија и НАТО реагираше поранешниот министр за надворешни работи Антонио Милошевски, кој вели дека комесарот Хан ја наредил Македонија користејќи ја референцата. Од друга страна, во прислушуваните разговори кои ги објави, СДСМ обвини дека ВМРО-ДПМНЕ своевремено се пазареле за името на Република Македонија.
Хани ја омаловажува Македонија со тоа што не ја употребува целата референца поранешна Југословенска република Македонија, току кусата фиром. Вели поранешниот министер за надворешни работи Антонио Милошовски и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, според него. Македонија не е дел од НАТО и Европската унија само поради Грција, односно поради спорот со името. А акронимот е многу понавредлив дури и од целосната референца. Бидејќи во целосната референца вие го имате во вториот дел Република Македонија. А во фиром немате ништо и сте омаловажени до крајни граници. Милошовски додава дека ова не се случува по ветувањето на премиерот Зоран Заев дека тој би се согласил доколку добие покана Македонија да се зашлени во НАТО под кратенката фиром. Пред две години тогаш опозицијската СДСМ објави прислушкуван телефонски разговор во кој тврдеше дека се слушал оти пронишниот премиер се пазарел за името. Според Заев, Груевски мистел дека е различно да ја протне кај граѓаните референцата горна, но откако неговиот роднина. Тогаш начело на управата на безбедност и разузнавање Сашо Мјалков одлучил да биде горна. Тоа станало и официјален предлог. Сега мучкаме што да правиме, па сакав и тебе да те чујам. Нашиот вика дали додиме со пет републики. Пред... Што... Па... Според тебе било? Ова да речеме долу горе, знаеш ти работа. Па, ако е сова со горе, што ви кажеш? Тоа, нека се проба. Во 2013 година предлозите на Метју Нимиц, медијаторот на Обединетите нации во спорот за името меѓу Македонија и Грција како референца за националноста го наведува терминот граѓанина Горна Република Македонија или македонски граѓани, но од тогаш преговорите со Грција останаа под мраз и далеку од јавноста. На последната средба со премиерот Заев и тројцата министри од неговиот кабинет, еврокомесарот Јоханес Хан на прашањето дали е можно земјава да влезе во Европската унија под фиром, потврди дека за вклучување на нова членка во унијата потребна е едногласна одлука од сите други членки, па затоа мора да се најде решение за спорот. Само една компанија неколку години ја мери гледаноста на телевизиите во Македонија. Токму од нивните рейтинзи зависи судбината на одредени медиумски куќи. Вкупниот колач од комерцијалните реклами на годишно ниво изнесува околу 15 милиони евра. Која телевизија колку ќе добие зависи токму од извршените мерења на гледаноста. Серија прашања и дилеми се отворија во јавноста околу рейтинзите на телевизиите. Се почести се реакциите на експертите на ова поле, бидејќи многу нелогичности се случуваат околу гледаноста на домашните ТВ станици. ТВ-21 побара став и мислење од надлежните, колку се веродостојни податоците кои ги објавува и презентира компанијата која е надлежна во земјава да ја мери гледаноста на националните и локалните телевизии. Првиот човек на Државната агенција за медиуми смета дека во моментов има мал број на уреди кои ја мерат гледаноста и потребни се дополнителни people мерачи за попрецизни податоци. Во одредени ситуации констатиравме одредени чудни резултати при мерење на гледаноста, особено да речеме при пренос на некои важни спортски надпревари или други настани од голема општествена важност, а податоците кои што ги нудеше AGB Nielsen покажуваат дека во истиот тој момент не бил гледан некој важен спортски надпревар, туку била гледана некоја телевизија која што имала некоја сосема друга програма. Сакам да верувам дека причината за ваквите сомневања не се должи во неквалитетното или лошото мерење на гледаноста, туку може би на тоа што панелот, односно people метрите, не се соодветно поставени. Делот познавачите на состојбата сметаа дека не е доволна една компанија која би била одговорна за мерењето на гледаноста на телевизиите. Но добар дел од менаджерите на телевизиските куќи не гледаат монопол во работењето на фирмата. Сметаа дека доволно е само да бидат прифатени условите за работа кои ги бараат телевизиите. Правилата треба да бидат јасни, мора да се почитуваат од сите чинители, пред се од агенцијата кој што
кое што го ги мери рейтингот во Македонија, станува збор за Нилсен, поради тоа што правилото е и принципот е многу јасен. Тие се оние кои што не се наша судбина, нивните бројки ја определуваат судбината на екзистирање на медиумите на телевизијата во Македонија. Големите корпорации се тие кои даваат најмногу пари за рекламирање во телевизиите. Целната група им се медиуми кои ги следат граѓани на возраст од 18 до 30 години, вели за ТВ21 Сашо Пешев, долгогодишен работник во маркетинг услугите. Според него, компаниите стриктно се држат до податоците добиени од фирмата Мерач и во негледаните медиуми и термини се огласуваат. Факт е дека у Македонија имаме проблем со панелот. Тој е базиран на пописот од 2001 година, кога и тогаш беше прашање дали беше точно направен пописот. Меѓутоа, од 2001 до сега имаме внатрешна миграција, имаме надворешна миграција, не знаеме точно колкава е урбана, субурбана, рурална популација, така да факт е дека панелот не е совршен и треба ние да го поправиме. Според податоците, на годишно ниво во бизнисот со реклами во телевизиите се вртат околу 15 милиони евра. По секоја логика, бизнисмените се одлучуваат да се рекламираат онаму каде податоците на компанијата Мерач објавува најголема гледаност. Токму поради ова се отвори сомнеж дека постои нетранспарентност на податоците. Како пример за ова, се наведува податокот што 246.000 граѓани го гледале финалето на Лигата на шампионите во ракомет помеѓу Вардар и Пари Сен-Жермен, додека следниот ден 250.000 гледачи гледале реприза на турска серија на друга национална телевизија. Минути за спортот. Од денеска до 4 јули може да се аплицира за билети за надпреварот помеѓу Реал Мадрид и Манчестер Јунајтед на 8 август во Скопје. Единствено преку интернет страницата на УЕФА може да се аплицира за најмногу 4 билети по лице. Сите апликации имаат еднаква шанса да бидат успешни. Доколку побарувачката е поголема од расположливите билети, тогаш ќе има извлекување за распределба на билетите. Ждребот ќе биде извршен по завршувањето на периодот за аплицирање. Апликантите за билети ќе бидат известени преку електронска пошта дали нивната апликација е успешна најдоцна до 14 јули. Билетите ќе бидат испратени по пошта најдоцна до крајот на јули. Плаќањето ќе може да се изврши само со платежна картичка. Билетите не може да ги користи друго лице освен оној за кого се наменети. Најефтиниот билет е 15, а најскапиот 50 евра. Инаку на денешната пресконференција во ФФМ присуствува и фудбалските великани Емилио Бутрагењо како представник на Реал Мадрид и Луис Саха како представник на Манчестер Јунајтед. Со глед на тоа дека ги освоивме и Лигата на шампиони и Шпанската лига за прв пат во речиси 60 години, сметаме дека имаме доволно силен тим и секако ќе направиме се што е во наша можност да победиме, да го победиме и овој надпревар. И навистина е чест да се игра против ваков голем противник, како што е Реал Мадрид. Се сеќавам на нивните надпревари од 2003 година. Се сеќавам на неа од страна на навивач. Би сакал да кажам дека надпреварувачите веќе се многу мотивирани за новата сезона. Секогаш постојат големи очекувања. А шпански го обвинија фудбалерот на Реал Мадрид Кристијано Роналдо, кој ќе го видиме во Скопје на 8 август за затајување данок во износ од 14,7 милиони евра. Обвинителството во Мадрид соопшти дека веќе е поднесена пријава против португалскиот спортист, кој се товари за затајување на 14,7 милиони евра во периодот од 2011 до 2014 година. Најплатениот фудбалер во светот претходно рече дека не се грижи за истрагата за доноците, затоа што нема што да крие. Тој ги негира наводите за даночно затајување. Претходно, Лионел Меси од Барселона беше осуден на 2-годишна условна казна заедно со неговиот татко, исто така поради затајување на данок. Прифаден предлогот на владата, собранието ќе гласа за разрешување на Зврлевски. Половина од членството во СЈО, раководството на ВМРО-ДПМНЕ најавува ремонт. Таравари веќе ги нарача таблите, клиничкиот центар со двојазични надписи. Димитров со позитивни сигнали, Атина се надева дека ќе најдат заеднички јазик.
Гледавте информативен магазин, повеќе информации на tv21.mk. Ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.